За зимава да не останат смрзнати, граѓаните почнаа да склучуваат нови договори за парно греење. Откако државните електрани, односно ЕСМ, ги презеде топланите Исток и Запад заедно со парното од БЕК, ги повика корисниците да дојдат во пунктовите за наплата и да потпишат нови договори, но тоа не оди како подмачкано. Уште од првиот ден, иако немаше голем метеж, граѓаните се револтирани зашто во 21-виот век, кога сѐ е дигитално, морало да потпишуваат нови договори за парно греење. Тоа не е во ред, они ги имаат сите податоци од поранешниот сопственик БЕК и само треба да ги преземат, денеска е електронско време. Пред пунктовите за топлинска енергија доаѓаа, но и веднаш си заминуваа граѓани кои го чуле повикот на ЕСМ. Дел ги потпишале новите договори, а на дел им побарале дополнителни документи. Граѓаните во прашалници. Па не можам, јас мора со децата да дојдам, треба да го префрлам на мене, пошто на маж ми е сега плаќам. Умрен човекот пред 40 години, БЕК не го смени. Еве го имотниот лист на мајка ми дека е станот. Еве лична карта. Жената е дома, не можам да ја донесам. Преку 90 и кусур години е, а фактурите најредовно им се плаќани до сега. Една нелогичност забележав на човек кој што пред мене, мајка болна, возрасна, треба да носи од нотар, од лекар дека е способна психички, па да префрл, мислам, ако е тоа правило, можете да замислите колку стари луѓе има така. Околу 60.000 домаќинства и тоа како ги засега новата грејна сезона во Скопје. Парното стаса, но не кај сите корисници. Велат дека се гаси само што ќе се приклучи. Парно имате обично сабајле? Е, малце, тоа не. Дури у 7, 2 сантима, 3, дали имаше парно. Тек од 8 почна надоле да иде. Парно имате дома? Има, па до колку што треба, пуштено е важно. За да се склучи нов договор, граѓаните во компанијата треба да однесат лична карта и фактура за парно од БЕК. Напоменуваме дека ЕСМ снабдување со топлина до ОЛ Скопје ќе им овозможи на граѓаните соодветен временски период и дека ако од различни причини корисниците не успеат да склучат нов договор до крајот на месецот, греењето непрекинато ќе се испорачува и во ниеден момент испораката нема да биде загрозена. Пунктовите кај Олимписки базен, во Аеродром, зад Капитол и во Тафталиџе кај топланата се отворени секој работен ден од 8 до 16 часот и во сабота до 13:30 часот. Исклучените од парно нема потреба да склучуваат нови договори со ЕСМ. Сепак од топлинската компанија уверуваат дека цела грејна сезона парно ќе има. Ако немало газ во Европа и во регионот, ќе се обезбедело дизел. Сега парното топли само 3 часа и тоа само од сабајле. Од ЕСМ велат дека набавиле газ колку што е потребно, зашто според прогнозите топлото време ќе било на нивна страна уште некоја недела.